Лајф коуч би било тренер за животни вештини, тоа подразбира. Им помага на луѓето како да се справат со современите болести за кои западната медицина ги лечи само последиците. Лајф коучингот е опција кога на луѓето им треба мотиватор и се притиснати во ова сегашно време на живеење, стресот, значи, на прво место, стрес и анксиозност. Вишња Дорацевска од Струга веќе 5 години работи како животен тренер во Соединетите Американски Држави. По нејзиното заминување од Струга, ја завршува неопходната обука за која вели дека не е ниту долга, ниту тешка, доколку кандидатот има предзнаења за оваа област. Низ нејзините раце сега поминуваат голем број луѓе, за кои вели дека после третманот се сосема нови личности. Потребни се помеѓу 3 и 6 недели работа да се промени некое размислување или навика, или да се надмине некој проблем. Имаше луѓе кои покажуваа суицидни мисли во Америка. И тоа беше предизвик и за мене. Дали може со разговор и со такви едноставни совети да се врати човек што пробал два пати да се самоубие? Сега тие ми се прекрасни лични домашни пријатели, се ежам кога го зборувам тоа, затоа што и самата на почетокот не си верував на себе си дека е можно тоа. За време на нејзиниот краток престој дома, одржа неколку работилници за менаџирање, односно управување со стрес. Вели дека во ова модерно време на живеење, секој има потреба од животен тренер. Дури и да не постои разлика помеѓу потребата во Америка и Македонија. Мислев дека луѓето овде ќе се кријат за тие проблеми затоа што малку е повисоко ниво на срам да се признае некоја болест, некоја состојба во која се наоѓаат. Многу од луѓето во земјава речиси и да не знаат што точно претставува животниот тренер, но за помладите тоа е веќе познато. Лајф коуч го знам како советување за животот и со тоа како да ги прифатиме предизвиците низ животот што ќе ни се појават. Ова година, на пример, ние сме матуранти, другата година ние ќе сме академци и она ќе ни е многу од помош. Имаше претставување и на лајф коучингот помеѓу идните матуранти од Струга. Вишња вели дека станува збор за релативно нова професија, не само кај нас, туку насекаде во светот. Благодарение на интернетот, денес нејзини клиенти се луѓе од сите страни на светот. Се рекламира преку нејзиниот личен веб-сајт, како и со препораки од клиенти. Од Струга за Гласот на Америка, Мики Трајковски.